инвестиравме во опрема, а тоа продолжуваме да го правиме. Се што не може да се донира, заради тоа што веќе има организации кои што во контакт со нашите клиники направиле свој собствен план да донираат соодветна опрема, која што е многу модерна, која што има во најсовремените болници во светот, се што тие нема да го направат како донација, ние ќе го набавиме. И тоа веќе го правиме во континуитет. Како за интензивната нега на педиатрија, така за интензивната нега на гинеколошка акушерска клиника, но и за сите родилишта во земјата. We are working now since about two... Веќе 2,5 години работиме на проектите во Македонија. Имавме тренинзи минатата година во ноември за намалување на перинаталниот морталитет и морбидитет во Македонија кај новороденчињата. Исто така денеска сме дојдени овдека за да се видиме и со други организации како на пример УНИЦЕФ, кои што ја споделуваат истата цел како нас, со цел за да не се преклопуваме во проектите во правец на здравството на мајките и на децата во Македонија.